Кеута. Кеуби. Ле. Гледай, гледай ке ја убие. Види. Абе, ке ја убие, види погледни. Абе, гледай го ти кучите шо претал. Види, ајде, оп, оп, оп. Гледай го, како му дадам да јаде, оп, гледай го, ало, ајде. Оп, оп, како дига опашка се нагоре, гледай, гледай, гледай. Оп, нагоре, оп. Ама не му давај ти све тоа да го изведачим така ја крива опашката нагоре. Остај нешто и за тебе вечер која ќе си легнем. И стварно ја уби. Джубре. Стварно ја уби. Леле, ја утепа жената.